Мислам дека господин Богданович не го разбира прашањето на господин Лазаров. Значи, сака да каже дека ако стои во некој заклучок, додека трае, нека трае. Нема правна издржаност, ако нема рок. Ако тоа додека трае, нека трае, може би законски тоа го каже господинот Лазаров. Вие правите муабе за друго. Имам чувство дека не се слушате. Значи, вели дека ако има заклучок кај што се вели, ако е месец, дена, два се бара некакво, може да и ќе има некоја правна, ама вака со додека трае, нека трае, дека нема издржаност. Правна, тоа е едната работа. Втора работа. Значи, ова сакав да одговорам за да ви кажам каде да се фокусирате што е прашањето. Иначе нема вредност. Ако гласаме нешто што нема вредност, што е? Првото, второто. Дали мислите дека би требало и за сите вработувања исто да барате заклучоци од нас? Да довршам само, па ќе ми одговорите што сакате. Значи, ова се ингеренции некои ваши што треба да ги правите. Тогаш некако зимате, господин Лазаров прашува, дали не е ова нешто што треба сами да го правите врз основа на вашите ингеренции. Тоа се коментари каде да се фокусирате. Дали треба да дискутираме или не, едното и второ, дали вака како што е формулирано е правно издржано или џабе ќе гласаме нешто, ќе се срамиме некаде, ќе не вратат назад и ќе кажат дали вие имате бре поема што правите таму. А сега оно што сакам да застанам, сакам да во заклучоците да предложам еден, како што има таму предложени и што се предлагаат измени, предлог заклучок. Значи да донесеме дека треба предлогот за донесување на одлука целосно паркинзи на општина центар да си го сменат согласно на позитивни законски прописи. Значи ваква некоја срамота донесена од таму излезена, ја гледаме сите и сите ќутиме, а ова мора да се врати назад. За задолжување на градоначалник на општина центар да спроведе внатрешна контрола на актив кои се однесуваат на јавно претпријатие за јавни паркиралишта паркинзи на општина центар и другите претпријатија кои стопанисуваат со јавни паркиралишта, а се на територија на општина центар. Тоа Даниела Рангелова колешката го постави како прашање за ингеренциите, не доби одговор. Тоа беше забелешката на господин Илиовски кој што беше. Значи вакви заклучоци да носиме не може, меѓу другото, овде е потпишан, гледаме напред, дека има управен одбор. Потпишани се, значи како може во акти на други предпријатија да влегува градоначалник да седне и да ги гледа тие документи вака како што е? Тоа беше прашањето за ингеренциите. Баравме одговори од правни служби. Значи кои има акти за што? Ве молам, слушнете ги прашањата и фокусирајте се на нив, не едно се коментира, друго е одговор. Благодарам многу. Може би јас би сакала да ви објаснам нешто. Ако слушнавте заклучоците што беа предложени од координаторот на нашата советничка група, сигурно дека ова сега што го кажавте, нема да го кажавте. Заради тоа што вие ги читате заклучоците на управниот и на надзорниот одбор од предпријатието за паркирање на Обштина Центар, а не ги слушнавте предлозите што ги кажа Аладжајков. Го корегираше, еве, и вие слушнавте дека имаше корекција на текстот на заклучокот. И како таков беше оставен за изјаснување. Сега се враќаме повторно назад. Повторно чепкаме по одлуките на управниот и надзорниот. Тие се к знају, али тие не се... Процедурално, не ме разбрате, може ли да кажа? Ама не бе, тоа што го кажавте вие. Јас кажа предлог заклучок уште еден. Ако Каладжеков кажал три заклучоци, јас кажав четврти, господин председавач. Јас имам право да кажам четврти заклучок, дека треба да биде предложен од наша страна, и јас дадов предлог заклучок, и вие не ме слушате. Јас зборувам за воведот во кој што влеговте пред да го дадете заклучокот. Воведот вие е сосема погрешен. Се повикувате на одлуките од управниот и надзорниот одбор, а не на она што беше дадено како заклучок, предлог, заклучок од Аладжајков. Тоа е мојот предлог да го изгласаме. Јас имам предлог, и кога ќе дадам предлог, тој предлог може да биде кажен. Јас имам предлог заклучок и го кажав, така да не го разбирам вашиот коментар. Благодарам. Поред. Богданович сакаше? Не. Не? Службите да ги повикаат. Да. Може... Горе, тајте, повелете. Така, добро анализирам и добро слушам, али за генезата на ова предпријатие како е настанато и со кои проблеми се среќаваше ова предпријатие, мислам дека јас како советник во овие мандати од самото формирање на предпријатието до сега. Значи, не е имало лесно ништо, можам да напоменам дека и на самиот почеток
почеток ова јавно предпријатие се имаше проблеми со рушење од страна на градот на некои паркинг кукички. Сето тоа беше во ред заради тоа што немаше документација. Значи, во секој случај, во минатиот состав на Советот и ние инсистиравме да најдеме некое решение соодветно за кое што ќе наложиме, пример, градот, да се смилува, и тоа беше желбата на целиот Совет, но на Обштина Центар во минатиот мандат, значи да се ослободат тие паркинзи на да стопанисува нашето јавно предпријатие Паркинзи Центар. Значи, желбата беше, али никогаш не излезе желбата дека ние ќе треба да донесеме некои одлуки кои што ќе се наметнеме на некој повисок орган. Него тоа да се оди на соработка. Значи, заклучоците се во ред, само не знам зошто, осем она што треба да се навлезе во актите на други предпријатија. Тоа е абсурд. Ама тоа не постои. Ама беше предложено. Ама добро се коригира, па се поврати. Него сакам да кажам. Без каква било одлука ние сега да носиме, тоа може да се спроведува уште самиот момент и уште од вчера. Значи, и уште од вчера. Никој не брани на градоначалникот да ги разгледува актите во јавното предпријатие. Сите знаат надлежноста која е на градоначалникот. Директорот има одврзани раци да се работува со градски паркинзи, градот Скопје. Ние не можеме да наметнеме на некој повисок орган некои наши одлуки, денек така и да биде или овака да биде. Се спомнал дека има некое пролонгирање. Па не пролонгирање, имаше пролонгирање. Значи, има проблеми. Имаше проблеми. Значи, не е адхок ситуација, сега мешаме политика. Значи, во времето на минатиот, односно предминатиот состав на Советот, рампата се рушеше од страна на инспекцијата на град Скопје, кој што беа бадијала фрлени пари. Па, се додека не се извади документација, да се повторно пак стави рампата. Значи, законитоста треба да се запази, али ние не можеме со некоја одлука да наметнеме на некој повисок орган како што е градот Скопје и согласно со законот за град Скопје и така натаму, ние да му кажеме вака ќе постапува би готово. Моја цел е да се градоначалникот и директорот на паркинзи во општина Центар заедно со градски паркинг и градоначалникот на град Скопје на крајот на краиштата имаше излагање господинот Жарновски, каде што кажа дека од страна на градоначалникот Коца Трајановски имало доблес во однос на решавање на овие проблеми. Епа, ако веќе тоа имало доблес, ја не знам зашто ние уште сега во дека седиме и се расправаме. Дај да оставиме да они го тоа решат и да го надминат. Ако ние сега наложиме на градот Скопје вака ќе биде, они ќе речат тоа не е наша надлежност, и уште потешко ќе ја отешлиме работата во однос на решавање на проблемите на општински паркинг центар. Значи, како што оди работата, дека градоначалникот и директорот на јавното предпријатие паркинзи центар, заедно со градски паркинг и градоначалникот на Скопје да продолжат интензивно во договарање во однос на надлежностите на паркинзите на територија на општина Центар. Таа заложба е од првиот ден на формирање на предпријатието, проблеми има од првиот ден на предпријатието, значи проблемите не се јавиа вчера. Тоа сакам да укажам. Има овде и други советници кои што знаат, ние интензивно инсистираме, дајте да се земе, да се тргне градски паркинг и така, не може, си има процедура, си има закон и по тоа ќе идем. Јас само замолувам да не направиме уште полошо, ќе донесеме некои одредени заклучоци кои не се. Овие заклучоци сите ќе ги прифатиме, и тоа што тие можели уште вчера да продолжат со работата и градоначалникот и директорот на јавното предпријатие. Никој тоа не го брани, тоа е надлежност нивна, они тоа мора да го работат. Али да им дадеме простор да они разговарат со градоначалникот на град Скопје и директорот на градски паркинг во однос на надминување на оваа ситуација. Иначе со сила ништо нема да направиме. Јас само замолувам да не носиме нешто, некои одлуки према повисок орган. Значи, мојата желба е да не носиме нешто да му наложуваме на собранија на град Скопје, и на инспекцијските служби на град Скопје и на градски паркинг или било што како може тоа да се толкува,
дека таа наша одлука што ја донесено, они треба да ја спроведат. Уште само може повеќе да ги иритираме и да уште се повеќе кочи работата. Значи, дај да ги оставиме онака како што до сега одело, имало проблеми и многу поголеми проблеми, него ли овде кај што се затворени неколку паркинзи. Верувате, предпријатијето почна со еден затворен паркинг, па почне со два, па со три, со најголеми маки да се дадат дозволи со обраќајни решенија од МВР и од град Скопје. Па после тоа, значи, се продолжи по улиците, почнавме зонско паркирање и така натаму, па паркоматите ги воведов. Има се проблеми, но дај сега да ги оставиме луѓето да почнат да работат. Во однос на овај ребаланс на финансиското работење на финансиите во ова, они можат да, јавното предпријатие паркинг, тоа ако го очи, тоа може да го предложи на советот, тоа никој не им стои. Има последици, тоа е значи предлог финансиски план, али кога ќе се констатира дека не може да се реализира тој предлог финансиски план, ќе се напри ребаланс на финансискиот план. Не разбирате што сакам да кажам. Значи, непотребно ние како совет се вметнуваме во да носиме некои одлуки кои што се невалидни. Мислим, ние како совет се деградираме, верувајте. Ние се деградираме да носиме нешто што по автоматизам тоа треба да оди. Благодарам. Јас би сакала само мал коментар на вашето излагање. Значи, уште еднаш да повторам. Ние не донесуваме одлуки. Не наложуваме на повисоки инстанции. Ние донесуваме заклучоци. Предпоставувам дека тие заклучоци некому се потребни, за да може да реализира одредени своји побарувања. Што се става на гласање, треба да се врши дебата во однос на тој. Затоа што може би ја во самиот старт за тој предлог не сум убеден, али со образложувањето на тој предлог може би ќе го промена мислењето. Значи, верувајте, јас она што го кажав. Сакам да кажам, не е одлука, само не спомнувам. Не зборам за одлуки. Јас цело време одлуки за тај ден. Па заклучокот. Не, зборувам. Затоа и реагирам. Чекај. Јас зборувам и за одлуки и за све, само сакам да кажам сето тоа да се тргне на страна, да се продолжи предпријатието со заедно со градоначалникот да соработуваат со градот Скопје и со градски паркинг за надминување на оваа ситуација. Било какви заклучоци што може условно тоа е. Еве се тргна тоа дека во другите предпријатија кои што стопанисуваат со паркинзите на општинскиот центар, ворет. Сите се согласуваме, тоа никој не го спори да се работи. Тоа е надлежност и на градоначалникот и на директорот на предпријатијата. Спорно беше овој другиот дел во однос на другите предпријатија за кои што еве тоа се тргам, ја нема што ние воопшто да се произнесуваме заклучок. Се знае што е вистината. Ако нема проблем, тогаш можеме ние заклучоците да ги ставиме на изјаснување и завршивме работа. Заклучоци. Значи не одлуки, заклучоци.